18 проценти од сите вработени во ТИР зоните се во Штип. Над 2000 лица работат само во некогашен Johnson Controls, сега Adient Seating. Овде лебот го вадат вкупно 2099 вработени, што е најмногу од сите 23 компании кои работат во сите ТИР зони во државата. Вкупно, на ниво на држава, странските компании вработуваат 12.432 лица. Од нив, 2253 се во трите фабрики во Штип. По компании, бројот на вработени во Штип изгледа вака: Adient Seating 2099, Technical Textiles 141 и Кондево 13. Тоа е добро, можеби само треба да се размислува да производите што ги произведуваат овие производители бидат нови производи, односно производи кои што ги нема веќе, не ги произведуваат нашите домашни инвеститори, да речеме, како конфекции и слично, што веќе е случај. Така да, ова значи нов девизен прилив за државата, бидејќи преку тие инвестиции се целиот нивни асортиман, сите нивни производи одат на странскиот пазар. Сепак, треба да се има предвид дека секое работно место во овие зони е субвенционирано од страна на државата, која што се движи од 1000 евра до 7000 во одделни компании, а кај една компанија таа достигнува дури 11.000 евра по отворено работно место. Според податоците објавени во истражувањето на Призма, кои ги имаа увид во договорите за државна помош, овие 26 компании кои работат во слободните економски зони добиле вкупно субвенција од 121 милион евра, од кои 26 милиони биле кеш грантови за изградба на фабриките, помош за обуки за работниците или пак субвенции за секое отворено работно место, додека пак 95 милиони евра се даночни и царински ослободувања, заклучно со крајот на 2016 година. Новата влада исто така предвидува субвенции за секое ново креирано работно место, наменети за компании кои што барем 80 проценти од луѓето што ќе ги вработат ќе ги преземат од списокот на Агенцијата за вработување и за плати повисоки од 18.000 денари. Меѓутоа, овие мерки не важат и за компаниите што веќе имаат потпишано договори за државна помош со претходната власт. Без малку 250 барања дневно се поднесуваат до Штипската агенција за вработување од страна на трите компании кои што работат во Штипската слободна индустриска зона. Најмногу од нив се за средно квалификувана работна сила, а многу помалку за високо квалификувана, како што се инженери и слично. Само во моментов Adient Seating нуди над 200 слободни работни места. Потреба од 40 нови вработувања има во Technical Textiles, а Кондево има потреба од двајца инженери.